Почитувани, Либерално-демократската партија на следните локални избори ќе настапи во коалиција со сродни политички партии, граѓански здруженија, невладини организации и граѓански активисти кои спроведуваат либерално-демократски и зелени вредности. Секогаш после една ваква храбра одлука се поставуваат многу прашања, ама едно одма се издвојува. Првото прашање кој веднаш се поставува е зошто ја напуштате коалицијата со СДСМ и дали сакате да му помогнете на ВМРО-ДПМНЕ. Многу е битно да нагласиме дека ЛДП нема никаква намера никому да му помага, а најмалку на ДПМН. Туку едноставно ќе си водиме битка за нашите програмски определби, за Битола и граѓаните на Битола. Битолчани многу добро знаат дека 12 години бевме во опозиционен блок и работевме Владимир Талевски да си оди од власт. Сега, кога Битола навлегува во сосема друга фаза, време е да ги понудиме нашите размисли, нашите видувања за развој на градот, нашите решенија и либерални политики за Битола. Затоа ќе настапиме надвор од овој голем блок и ќе понудиме алтернатива, друга политика, друг поглед на проблемите и решенија кои ги нудиме. Како партија сме задоволни од резултатите кои ги постигнавме во институциите кои ги раководиме, горди сме на новостите кои ги воведовме, на напредокот кој го постигнавме. Факт е дека учествувавме 4 години во оваа власт и одговорни сме за одредени лоши политики, ама заслужни сме и за сите добри работи кои се направија во 4 години, а ги имаше многу. ЛДП ќе води позитивна кампања, ќе ги промовираме нашите идеи, нашите предлози за решавање на одредени проблеми. Нашиот однос ќе биде позитивен, без кавги и конфликти, ама жестоко и пред се аргументирано ќе возвратиме на секоја навреда, лага, манипулација, невистина која ќе биде изречена за нашите кандидати. Граѓаните ќе ја препознаат нашата чесна, одговорна и посветена работа во овој период и таквата работа ќе ја наградат на следните локални избори.